Опозиционерките од СДСМ Самолјубица Буралиева и Солза Грчева почнаа да си ја заработуваат собраниската плата. Добиат задолжување во по 4 собраниски комисии. Буралиева како член на Комисијата за култура и локална самуправа, а заменик член во здравство и во земјоделие. Грчева стана член на Комисијата за европски прашања и за образование, а заменик член во собраниската комисија за надворешна политика и за труд и социјала. Буралиева ни потврди дека била консултирана за делегирањето во собраниските комисии. Работа си е работа, ни рече Буралиева. Ваквата одлука на Буралиева и Грчева ја поздравија членовите на Комисијата за избор и именувања. Со ова се испрати јасна порака до меѓународната заедница дека и во редовите на опозицијата постојат совесни политичари кои знаат дека собранието е местото каде треба да се развива парламентарната демократија. Овој гест сакам да го поздравам бидејќи покажуваат политичка зрелост и надпартиско чувство, ставајќи ги пред се државните интереси пред интересите на партијата. Станува збор според мене за чувство за интересите на парламентарната демократија во државата. Сим честитам и за храброста и одлуката што ја направиат ова, бидејќи единствен начин за решавање на проблемите во Македонија е да се дебатира токму овде во највисокиот законодавен дом. Џевата Демио Дуј ја повика опозицијата да се врати во работата на собранието. Македонската опозиција да изнајде сили и нивните претеници да дојдат овде во парламентот, бидејќи ние ги сакаме да водиме расправа. Со усвојувањето на предлог измените и дополнувањата на одлуките за избор на председатели на собраниските комисии, нивни заменици и членови, Грчева и Буралиева и официјално се вклучуваат во работата на собраниските тела.